V uslovi, во кои живееме, на загаден воздух, почва, води кои ни исчезнуваат од нашите езера, зошто е потребно да реагираме со време? Значи, ние реагираме од кои ќе ги видиме последиците од нашето неделување. Летоска бевме соочени со намалување на водостојот на многу наши езера. Што се случувало во позадина и зошто е тоа така, потребно е реакција и да се види каде целиот систем не реагирал соодветно. Значи, потребна е соодветна инспекција, ефикасна инспекција, потребни се добра законска регулатива и нејзино имплементирање на терен, а онаму каде што нема добри или соодветни мерки да се предочи тоа до институциите и до оние кои носат одлуки, со време тие да се исправат за да имаме подолгорочна стратегија на заштита на она што го имаме, затоа зашто сите овие ресурси кои ние сега ги поседуваме не се само за нас во моментов, туку се и за идните наши генерации. Значи, треба да имаме соодветни реакции, соодветен систем и добра имплементација за да живееме во поздрава и по чиста животна средина.